Со доаѓањето на летните месеци започнуваат семејните веселби, кои во Полошко често се пропратени со пукања од огнено оружје. Во полицијата апелираат овој тренд да запре, пред се поради опасноста од повреди. Потсетуваат и на високите казни. Со цел на време да се превенираат, односно ефикасно да се пресретнат ваквите појави, Секторот за внатрешни работи Тетово уште еднаш апелира до граѓаните да се воздржат од пукање со пиштоли и друго огнено оружје, но и од неовластено приредување на огномети, кои во последно време станаа неизбежна содржина на свадбените и други веселби. Зашто пукањето претставува прекршок против јавниот ред и мир, за кој е предвидена глоба која се движи од 200 до 500 евра во денарска противвредност, а зависно од видот и карактерот на крајните последици може да се третира и како кривично дело за кое законодавецот предвидел и затворска казна од 1 до 5, односно 10 години. Секторот за внатрешни работи Тетово исто така укажува на граѓаните да не приредуваат огномети на своја рака и на време да ги пријават во најблиското полициско одделение или станица, но и да ги превземат сите неопходни заштитни мерки по здравјето и животот на граѓаните, но и на нивниот имот. Инаку, минатата година на подрачјето на СВР Тетово регистрирани се шест случаи на предизвикување општа опасност со неовластено пукање од огнено оружје, од кои пет на гостиварските и едно на тетовските простори. Четири од случаите биле на свадбени свечености, организирани претежно во јули и август. Во овие случаи повредени се четири лица кои завршиле со прострелни рани, а оштетени биле куќа, ограден зид од двор и моторно возило. Пред две години пак, во гостиварската населба Фазанерија, од зателкан куршум беше погодено во глава и почина 10-годишно дете, кое со другарче седело во непосредна близина на свадбената свеченост. Случајот сѐ уште не е разрешен.